Благодарам, Џабер. Добар ден на сите. Да зборуваме за слободни избори, значи да зборуваме за демократија. Тажно е што во Македонија се уште зборуваме и се залагаме за почитување на основни демократски принципи, кои без дилема треба да бидат стожер на секое нормално и здраво обштествено уредување. Сериозно и добронамерно загрижените меѓународни фактори очајно и скоро панично ни зборуваат за почитување на основните начела на современите демократии, а особено за поделба на власта, политички плурализам, еднаквост на граѓаните, особено пред законот, владење на правото и правично судење, па и за слободни и фер избори. Меѓутоа, во услови на целосно поистоветување на владеачката партија со државата и целосна контрола на мислата и говорот, како и целосна концентрација на секако вид моќ во една фамилија, не можеме да зборуваме за демократска држава, односно власт, туку само за апсолутистичка. Затоа и тешко можеме да го измериме степенот на демократија во нашата држава, особено според квалитетот и квантитетот на застапените демократски вредности. Без примена на оној испробан и практично докажан концепт за поделба на власта, за кој што зборувал уште Џон Лок во 1690 година, тешко може да се зборува за едни од други одвоени и независни државни органи, законодавни, извршни и судски. Уште помалку може да се зборува за еден систем на проверка и рамнотежа, чија цел е да се спречи злоупотребата на државната власт. А најмалку без таа поделба на власта може да се зборува за демократија на државата или на власта, веќе се едно. Во контекст на големото значење на примената и почитувањето на основните демократски принципи, една персона нон грата кажа дека во услови на непочитување на основните демократски принципи не може да се очекува дека со изборите ќе се подобри демократијата, туку напротив, дека тоа би било, цитирам, погреб на остатоците од она што некогаш била една демократска држава. Дали демократијата во Македонија, која веќе ја имам окарактеризирана како анемична и фрагилна, ќе добие шанса за обстанок и спас, зависи исклучиво од тоа какви ќе бидат изборите на 11. декември. Слободни, фер и демократски или не? Веројатно, демократијата нема да има друга шанса за спас и за обстанок, а ние нема да имаме друг избор, освен да гласаме за демократија. Затоа, во сите актери во тој филм со работа наслов «Декембриски избори во Македонија», ќе добијат една неколку минутна, но сепак историска улога, во која што сите ќе треба да се ослободат од стегите на фрустрациите, омразата, стравот, политичките амбиции и едноставно да си го искористат своето уставно загарантирано, лично, слободно, тајно и непосредно право на глас. Ништо повеќе и ништо помалку од тоа за да добиеме демократија и слободни и фер избори. Благодарам.